Околу 700 договори во висина од 70 милиони денари досега се склучени со физички и правни лица во рамки на акцијата на јавното претпријатие Водовод и канализација, со која граѓаните имаат можност како редовните, така и тужените заостанати долгови за потрошена вода да ги платат без пресметана камата. Граѓаните во просториите на претпријатието можат да го покријат долгот веднаш или пак со склучување договор за негово исплаќање на неколку месечни рати, во зависност од висината. Раководителот на секторот за наплата на јавното претпријатие Зоран Недевски апелира до граѓаните кои имаат можност да ја искористат акцијата која ќе трае заклучно со 2 април, со цел да избегнат натамошни дополнителни трошоци произлезени од законските нормативи на претпријатието. Во иднина и покрај тоа што ќе се даде одложено плаќање, значи, нема да се пресметува камата за целиот интервал додека трае самиот договор кој што е склучен. Сакам да напоменам овде една работа, дека тие корисници би требало да се обратат во јавно во претпријатие Водовод канализација со цел да се склучи договор, затоа што потребно е физичко присуство нивно и самите договори нотарски се заверуваат, се избегнува тужењето, се избегнуваат оние законски нормативи кои што може да ги искористи јавното претпријатие Водовод канализација во секој момент, како што е утужувањето, како што се извршните трошоци, како што е прекин на комуналната услуга. Недевски информира дека од 10 до 15 одсто од скопјани имаат заостанати долгови за потрошена вода кон јавното претпријатие Водовод и канализација. Оние граѓани кои ги анкетиравме ја поздравија акцијата, но порачаа дека слични иницијативи треба да направат и останати претпријатија, каде граѓаните имале заостанати долгови. Нормално е добра таа акција, чим е така. Ја плаќам онлајн, затоа нема проблем ја. Тоа би требало и за струја, електрична струја. Добра е акцијата ако имаат луѓето пари на тоа да платат, иначе не е лоша идејата. И добро е на рати да се плати. Сепак, па некоја олеснителна околност има тоа. Па сигурно тие што немаат да платат, тоа ќе важи за нив, добро ќе биде, да. Важно да го платат. Недевски потенцира дека акцијата не важи за органите на централната и локалната власт, како и за агенции, фондови, јавни установи и јавни претпријатија, основани од државата, општините и од градот Скопје.